Над 70 милиони денари одобри Националниот совет на владата за регионален развој на општините во Североисточниот плански регион: Куманово, Липково, Старо Нагоричане, Крива Паланка, Ранковци и Кратово, соопштија надлежните. Центарот за развој на Североисточниот плански регион аплицираше до Бирото за рамномерен регионален развој за повеќе проекти, кои се одобрени и се очекува да се реализираат до крајот на годинава. За Куманово одвоени се околу 30 милиони денари. За Куманово одобрен е проектот „Подобрување на инфраструктурата за развој на алтернативни форми на туризам, спорт и животна средина“, во кој влегуваат повеќе активности, меѓу нив изградба на смарт парк во градскиот парк, реконструкција на трибините во спортската сала, набавка на полуподземни контејнери за чистота и зеленило, набавка на возила за смет, алати и други материјали за ова претпријатие и изградба на термоенергетска фасада на училишниот објект на Браќа Миладиновци во близина на Соколана, изјави Владимир Павловски од Центарот за развој на Североисточниот плански регион. Липково доби 17 милиони денари за изградба на локален пат во селото Отља во должина од 1981 метар и изградба на пат во селото Виштица во должина од 410 метри. За општина Старо Нагоричане одобрени се проекти во вредност од 7 милиони денари и се однесуваат на изградба на патот Попчевци-Богдановци во должина од 945 метри и реконструкција на зградата на општината.